прашање. Секој за кого обвинителството смета дека има доволно докази за сторено кривично дело, му е местото на обвинителната клупа, без оглед на неговата возраст. Дел од семејствата се вклучени. Ќе ми дозволите да завршам? Да, да, да. Ви благодарам. Дел од семејствата на обвинетите, кои што и самите се обвинети, бидејќи биле и тие самите свесни за дејствијата кои што ги превземале, со обвинителниот акт се обвинети за кривичното дело перење пари, што значи преку нивните сметки или преку правните лица кои што ги поседувале во нивна сопственост, се вршени фиктивни трансакции заради прикривање на потеклото на противправно стекнатиот имот. За друг дел од членови на семејствата, самите членови на семејствата, како сопственици или управители, учествувале во изигрување на постапката за добивање на јавната, на постапката за јавна набавка на средството адитив. Конкретно и во оваа смисла уште едно прашање ми паѓа на памет. Иако не го спомнавте нејзиното име, сепак кога го опишувавте начинот на кој што дел од обвинетите го сториле кривичното дело, споменавте висока функционерка на, еве да речеме, ДКСК претседателката. До каде е истрагата? Истрагата е во тек. Јавноста е запознаена дека од неа е одземен мобилен телефон, податоците од истиот се екстрахирани, се работи за голем број на електронски податоци и во оваа фаза на постапката истите се анализираат. Паралелно со делот на анализираните веќе податоци, обвинителството превзема и соодветни дејствија. Во овој момент, толку можам да споделам по однос на ова. И ќе ви заблагодарам, ако имате трпение, имајте трпение, вистина. Се работи за голем број на електронски податоци, кои што, како што реков, се предмет на една опсежна анализа, не само на истражниот тим на обвинителството на ОЈОГОК, туку се вклучени и други органи. Ви благодарам. Повелете, колега.